Значи, како прво, спомнавте стратешки определби. Вие преку тие стратешки определби ја ставивте Македонија во зависност, значи, под диктат на туѓа држава. И тоа на два пати. И 2018 и сега. А што пред семки грицкате у моментов, сончоглед? Да не ве деконцентрирам. Па сега вие може него да го... Ај, да бидеме малку покултурни. Ама не, каква, ја грицкам семки или премиерот? Кој... Не знам од кај ви е, тоа ви се причинува, претпоставувам. Може требаше да го снимам. Немате право, Крмов, да реагирате на тоа како премиерот и министрите седат на своите места. Вие немате право на такво нешто. Еј, повлечи ја, повлечи ја одма. Ние од Левица не се извинуваме, посебно не на вас, посебно не на вас. Така да, ај, становите, ојте си, ај. Нема шанса. Продолжите, продолжите. Ако може да продолжам. Вака се. Значи, ја ставивте државата у зависност од друга држава, и тоа два пати, и под зависност, значи, под диктат на Република Грција и на Република Бугарија. И за тоа ќе одговарате. И мене ми е мило што тврдите, ама тврдите, нели? Кога некој од СДСМ тврди и човек не може да се потпре, ама сега, еве, ајде да ве земеме за збор. Значи, тврдите дека нема да бегате, мене ми е баш мило и баш, ако не бегате, ако сте тука, ќе одговарате. Што се однесува до спомнатите молотови коктели, ја колку што се сеќавам, вие ги најавивте. Значи, вие министерот за внатрешни работи, вие ги најавивте, не знам зошто ја барате вината кај нас. Најавивте нереди, се случија, најавивте молотови коктели, се случија. Така да, што се однесува до оркестираните нереди кои што се случуваа за време на протестите, народот убаво знае, значи, каде да го впери прстот. Што друго да кажам, нешто околу системите што спомнавте, па не, нели е малце смешно, па вие потекнувате од партија која што има произлезло, нели, од еден таков систем, че тука зборуваме за демократија и слични работи, кои што веќе се празни зборови, значи, флоскули, народот веќе не ги прима, баш заради тоа што вие овие 30 години у наводно демократска држава владеете апсолутно недемократски. За Левица нашиот раст, нашиот метеорски раст е, значи, одговор на вашето тврдење дали ние ќе влеземе во парламентот, верувајте, ќе влеземе и тоа со двоцифрен број. И морам да кажам, освен грицкање семки, премиерот и маст сакаше прееска кога збореше, така да ве замолувам да го опоменете до пат. И не сум задоволен, немам дополнително прашање.